Откако голем број граѓани кои имаа склучен договори за снабдување со огревно дрво буквално извисија, а во меѓувреме цените пораснаа речиси двојно, практично се најдоа затечени и препуштени сами на себе да се сноѓаат како знаат и умеат. Разликата во цена ги принуди повторно да го прекројуваат домашниот буџет. Затечени се и тие што се грееле на струја или пелети, па сега притискаат да се снабдат со бука или со даб, за да ја истераат некако грејната сезона. Во целиот хаос со огревот, смирувачки доаѓа известувањето од јавното предпријатие Национални шуми, од каде велат дека сите кои имаат склучен договор до почетокот на грејната сезона ќе бидат снабдени со огревно дрво по ланските цени. Согласно објавениот јавен повик на веб страницата на јавното предпријатие за купување на огревно дрво преку складовите во подружницата на Национални шуми за снабдување со огревно дрво за престојната грејна сезона, јавното предпријатие ќе настојува да ги задоволи потребите на пазарот, вели директорот на ЈП Национални шуми Валентин Груевски. Сепак цените постојано растат, а на приватните складишта низ државата во моментов кубен метар буково дрво се продава и до 4700, а дабот до 4800 денари. Инаку над десетина години наназад кубен метар бука се продаваше по 2600, а даб по 2700 денари, и таа цена не е смената од 2009 година. Јавното предпријатие Национални шуми планира годинава да произведе вкупно 516.032 кубни метри огревно дрво, наспроти ланските околу 430.000 кубни метри.